Ja, zunächst möchte ich sagen, dass wir uns sehr freuen, heute am letzten Tag der Tournee unseres Filmfestivals hier in Stipp zu sein, in der Stadt, wo so viele Menschen. Najprve sakam da se da kažem da smo mnogo sretni što deneska smo vo Stip i ovo je posljednjiot del na turnejata na festivalot Niz Makedonija. Штип е последниот град во кој што започнува фестивалот и јас многу се радам затоа што овдека знам дека постојат многу луѓе кои што изучуваат германски и кои што го познаваат германскиот јазик. Чи филмот се одржува по филмскиот фестивал се одржува по 12-ти пат, започна во Скопје и со Штип се вкупно 10 градови. Во Штип ќе бидат прикажани 6 филмови, од кои што денеска филмот ќе биде отворен со трагикомедијата Мед во главата, една многу успешна продукција во Германија. Донија со Фердан. Значи, освен фестивалот, амбасадата има поширока културна работа. Значи, ова не е единственото нешто. Например, оваа година имавме две големи изложби. Едната беше за Холокаустот на синтите и ромите. Втората изложба беше за германско-полската соработка и надменувањето на, значи, на повоените чувства на луѓето. Така што во главном работата е во Скопје, ама значи не е само на фестивал. И она што не е исто многу битно е што оваа година се формираше младинската организација, така наречена РИКО, која што значи соработка на 6 западно-балкански земји. И ова ни е многу битно да младите почнат да соработуваат заеднички, по примерот на Европската Унија. Ние сме многу задоволни во главном затоа што во овие 12 години имаме се повеќе публика, младите луѓе доаѓаат, не само младите, туку значи публика од секаков значи профил и очигледно им се допаѓа да погледнат германски филм во оригинал. Последните 5 денови има избор од 6 филмови, од кои што значи детски филмови, филмови за млади луѓе, за тинејџери, потоа можам да го препорачам филмот Државата против Фриц Бауер, тоа е еден многу интересен филм кој што се занимава со темата како Германија се справува со минатото. Така што имате и брошурата во која што можете да ги видите повеќето од податоците. Односно. И на крајот да не заборавам, би сакала да изразам длабока благодарност до Центарот за односи со јавност на Универзитетот во Штип, затоа што тие се со нас цело ова време во Штип, исто така и на Прокредит банка која што со години е наш партнер.